Во богатиот опус на традиционалното творештво на македонскиот народ, во рамките на неговата целокупна материјална и духовна култура, народните носии заземаат истакнато место. Облекувањето и украсувањето кај нашите луѓе во минатото, освен основната функција за заштита на човековото тело, имале и други повеќекратни пораки и значења. Народните носии за нас се интересни заради нивните стилски одлики, заради нивната композиција и заради нивната ликовна содржина. Народните носии во Македонија се распространети во поодделни етнички и пределски целини. Тие се извонредно богати и разновидни. Како ракотворби и креации на богатиот дух на народот, претставуваат драгоцено културно наследство. Народните носии во Македонија, како најизразити и најбројни примероци на народната уметност, поседуваат висока уметничка вредност и вистинска убавина. Создавани како колективна придобивка, тие во долга низа години се пренесувале од поколение на поколение и во својот развоен пат соединиле многу елементи од разните културни влијанија кои се вкрстувале на овој дел од Балканот: старобалкански, византиски, словенски и ориентален. Една народна носија е комплетно уметничко дело, изработено од текстилен материјал од домашно производство, обоено со природни бои, украсено со извезени или вткаени мотиви, дополнето со разновиден накит и други украсни детали. Во ризницата на народното текстилно творештво сочувани се многубројни примероци на народните носии од поодделните етнички и пределски целини, чија употреба може да се датира од 19-тиот век, кога производните услови во селската патријархална задруга достигнале свој врвен израз. Но носиите во историска ретроспектива со зачуваните архаични карактеристики упатуваат на видливо постара традиција на потекло чии почетоци задираат во подалечното минато. За да се согледа извонредното богатство и необичната разновидност на народните носии во Македонија, се налага тие да бидат разгледани регионално по етнички целини. Во рамките на тие поголеми етнички целини се наоѓаат повеќе предели со специфични етнички карактеристики. Носиите во тие пределски целини се одликуваат со посебни регионални специфичности и одредени стилски белези, како во композицијата, така и во орнаментиката, колоритот и техниката. Горновардарската етничка целина е област што го зафаќа северозападниот дел на Македонија и во нејзиниот состав влегуваат пределите Кумановско, Скопската котлина, Полог и Овчеполе. Народната носија во оваа област се одликува со извонредно богатство на извезени и вткаени орнаментални мотиви, бројни облеки и други декоративни елементи. Женската народна носија од околината на Куманово, во народот означен како предел Жеглиговски, се состои од бела платнена туниковидна кошула, извезена со богат вез, во гобленска техника, со изразито геометриски форми и посебна нагласеност на црвени и црни тонови. Белата платнена саја од летниот состав и клашнената зимска ќурдија, аловиот појас, кемерче, декоративно орнаментираната скутина пешкир со карактеристичните мотиви кола, како и другите платнени и клашнени детали, ја оформуваат целокупната композиција на носијата во една складна целина. Празничната и невестинската носија се дополнува со многу украсни додатоци: ракавчиња, крпи, ручници, како и разновиден накит. Ознака на невестинството е специјалниот украс на главата, челенка, и капа со пари, на градите леденик, на појасот пафти. Сето ова ја прави носијата на овој предел извонредно богата и декоративна, со една усогласена складност во форми, бои и орнаменти. Според сезонската поделба, машката носија од летниот состав е сета од бели платнени облеки, кошула долга до колена, која паѓа во богати набори преку гаќите, чии ногавици се вовлечени во шарени волнени чорапи. Украсните додатоци, крпи, ручници, се носат на појас, на рамењата, а служат и како покривка за глава. Украсот од разнобојни монистра, ќустек, е накит што ја дополнува празничната носија од овој регион. Во пределот Скопска котлина се среќаваат четири различни носии, од кои две битно се разликуваат една од друга. Носијата од Скопска Црна Гора и носијата од Скопска Блатија, додека носиите од селата Кучково и Пуста Брезница се варијанти од овие две, со разлики во поедини облеки, украси на нив и во понекои детали. Пределот Скопска Црна Гора го сочинуваат 11 села, згушени во превоите и падините на истоимената планина северно од Скопје. Населението во овие села создало и оформило свои посебни специфични етнички белези, своја посебна материјална и духовна култура, која се разликува сосема од пределите во нивното соседство. Народната носија во овие села се одликува со бројни облеки и други украсни детали, во која доминира карактеристична црно-бела контрастна композиција. Невестинската носија е најдекоративната и најмногу украсена, во народот означена како руба венчаничка, односно руба гувеалска, и се носи на денот на венчавањето и една година по свадбата, додека трае периодот на невестинството. Невестинската носија во народот е и символ со кој што се означува преминот на жената во нов општествен ред, во редот на возрасните и зрелите, со прифаќање на нови должности и функции што ги носи самиот чин на мажењето. Бројни ритуали и обреди го пратат облекувањето на невестата, секогаш во придружба на повеќе девојки и млади жени, кои при тоа пеат и пригодни народни песни. Невестинската кошула е најбогатата и најубаво извезената, наречена крстови, која девојката ја везе пред свадбата една година, тогаш кога е и веќе свршеница, односно заговорка, како што велат селаните во овие села. Оваа кошула е од бело, дебело, домашно ткаено платно, богато извезена на градите, по целата должина на ракавите и долу високо на скутовите, со црни волнени конци, во црна релјефна импозантна техника, како што е познато во науката, создавана врз база на старите антички традиции. Освен оваа кошула, која што во носијата од Скопска Црна Гора е и најдекоративната, девојките пред своето мажење везат уште многу кошули кои што ги облекуваат на одредени празници пред своето мажење. Тоа се поедноставни кошули, извезени со поедноставни везбени мотиви, а означени секоја со поинакви имиња, као на пример прекуребрњајка, порувајче, китке, мешани, ретко мешани, до најсложената кошула, крстови, како што е оваја облечена на нашава невеста. Врз кошулата се опашуваат со црна каница и алов појас, а преку тоа ставаат срмен ремен, на кој што има и метални декоративно орнаментирани пафти, чапрази. Невестите на денот на својата свадба носат два чифта чапрази. Едните чапрази се закачени на низат ремен, целиот украсен со многу пари заради заштита од лоши очи и уроци. Невестата опашува на денот на свадбата скутина, означена како срмена утајка, заради тоа што е сета извезена со кружни мотиви од бела и жолта срма, со многу украси од лскавци и монистра. Меѓутоа, омажените жени и девојките пред мажење носат утајки слозице. Тоа се волнени ткаени скутини со дискретни прави шарки и богати везови од срма и срмени ширити. На горниот дел невестата облекува долама од бела клашна, поткитена со црни свилени рески и везбени мотиви на градите. На нозете невестата носи волнени плетени чорапи со многу орнаментални мотиви, но и богато извезени со срмени украси и опанци с опутице. Главата на невестата се опремува специјално за денот на венчавањето, за денот на свадбата. Таа носи невестинска капа, која што е направена од парче ткаена утајка, цела бавча цвеќе и многу накит. Над очите на невестата е сребрен тепелак со поткити од третки кои паѓаат преку очите. И освен украсната улога, имаат и апотропејска функција. Ја заштитуваат невестата од уроци, заради тоа што таа на денот на свадбата е посебно подложена на ваков вид урочување. На капата се уште и многу други украси. Тоа се ушници со трепетлики, игла главичата и разен друг накит кој што ја оформува невестата. На градите невестата носи гердани од стари сребрени пари, старовремски крст. Во раката невестата држи свилена шамија и китка цвеќе со која се срамува, односно гувее, како што вели народот, во пределот Скопска Црна Гора. Тоа е невестинската носија од пределот Скопска Црна Гора, сета раскошно компонирана, со бројни облеки, со многу извезени и вткаени орнаментални мотиви, а као што гледаме, навистина раскошна и декоративна. Машката носија, главно платнена и клашнена, се состои од кошула од бело домашно памучно платно, долга, широка и многу набрана во долниот дел. Платнените гаки, аловиот ткаен појас, кусата безракавна клашнена облека, џамаданче, и џубе од бела клашна со декоративни украси од црни гајтани, плетените волнени чорапи и опанци с опутице, ја оформуваат носијата во една целина. Вака складно компонирана машката носија од Скопска Црна Гора, со усогласена хармоничност на црно-бело-црвените контрасти, делува едноставно и елегантно. Спротивно од смирените црно-бели комбинации во носијата од Скопска Црна Гора, женската носија од Скопска Блатија, рамничарски земјоделски предел во непосредна близина на Скопје, се одликува со изразита полихромност како во извезените, така и во вткаените орнаментални мотиви. Жени ме, мамо, жени ме, докле сам младо зелено, докле ми руба прилега. Како на њума кошулче, така на мене фстанче, како на њума збанче, така на мене елече, како на њума утајче, така на мене појасче, како на њума крпчето, така на мене шајкаче. Жени ме, мамо, жени ме, докле сам младо зелено, докле ми руба прилега. Резбените украси со геометриски и стилизирани вегетабилни мотиви, изведени со разнобојни волнени конци и изобилство од срма, се вклопуваат во едно стилско единство со другите делови од носијата, платнената саја и клашнената ќурдија. Ткаената волнена скутина, вута, и појасот, кемерче, ја оформуваат носијата со исти колористички ефекти. Празничните носии, како и невестинската, дополнети се со повеќе декоративни детали: ракавчиња, крпи, коцел, подкоцелник, како и богат и разновиден монистрен и метален накит, игла, титрајка, огрлје, леденик, пафти, гердани. Сиве овие детали и украси што ја оформуваат женската носија од Скопска Блатија, складно се вклопуваат во едно раскошно компонирана целина. Мажите од овој предел лете носат платнени кошула и гаки, како во Скопска Црна Гора, со широк ткаен волнен појас на половината. Карактеристична е празничната кошула наречена ајта, широка и со многу набори во долниот дел. А специјален детал на облеклото на младоженците и младите мажи е широко набрано долниште, тоска, фустан, кој по називот потсетува на албанското племе Тоски, по кројот на тоскиската фустанела, а по потеклото се врзува со старобалканското културно наследство. На нозете се обувале шарени волнени чорапи, кои под колената се придржувале со тесни ткаени појасчиња, дизгии. Зиме се облекува елек, долама и чакшири од темна клажна, а во понекои села и широки тумани или литарки. Горна зимска облека е кожув од овча кожа или гуња со куси ракави од темна клажна. Машката носија во планинското село Пуста Брезница сета од бели клашнени облеки со оптоки од црни гајтани, џебадан, минтан, бечви, чораби, сплетени од разнобојна волна со геометриски мотиви и капа од јагнешка кожа. Делува впечатливо како изразито планинско-сточарска носија. Во пределот Полог се среќаваат две различни носии. Носијата од Долни Полог и носијата од Горни Полог, кои се издвојуваат една од друга како по композицијата и кројките, така и по техниката и материјалот на нивното украсување. Во рамките на пределот Полог, регионирана само во пет села под планината Сува гора, се среќава уште една носија, која се разликува од долнополошката и горнополошката, како по општиот изглед и композицијата, така и по начинот, техниката и колоритот на украсувањето. Женската долнополошка носија во некои украсни елементи и везбени декорации има сличности со таа во Скопска Црна Гора. Впечатлива е белата долга и тешка кошула, богато извезена со црн рељефен вез и окца од црмен тел по целиот долнен дел. Горните облеки од бела клашна или платно, диференцирани по возраст: саја голема, салтафере, клашеник салтафере, горник, шубаре, имаат одредена функционална намена во одредените возрасти кај жената, а секоја од нив има свои естетски одлики. Невестинската носија е дополнета со бројни декоративни елементи. Срамуалка, појас со лскавци, вотузи и разновиден накит, што и придаваат специфична одлика и посебен естетски ефект. На главата се носи фес со подгушник, сокајче, а се покрива со бела крпа, по која соседите на жените од Долни Полог им дале име белокрпки. Невестинството се одбележува со белата покривка за глава, крпачко ра, украсена со геометриски мотиви од свилени конци и каплици, низа од плетенки од црна волна. Женската носија во Горни Полог се издвојува како посебна со појавата на облеки со карактеристичен крој. Многу клинеста широка кошула и поинаков начин на украсување, везови и украси од срма. За големото руо, невестинското, е наменета најубавата и најшироката кошула, онаа со 30 клинови. Потоа ркае, кусо кошулче со ракави, сето извезено со бела срма и разнобојна волна. Клашеник, горна облека од бела клашна, богато и раскошно украсен со разновидни мотиви од бела срма, како и колун со китки, чии долги разнобојни резки со срмени тркалца паѓаат при опашувањето на колковите и придаваат на оваа носија посебно декоративен и впечатлив изглед. Покрај срмениот сокај врски и богато извезената со срма покривка за глава, преврзок и венец, невестите во своето гувеалско руо носеле и многу накит: гердани, наметушки, ушници, тепелаци. Оваа богата носија, изобилно украсена со вез од срма, срмени ширити, гајтани и многу накит, една од најскапите носии во Македонија, а има и податоци дека некои нејзини делови се набавувале непосредно или посредно дури од Левант. Женската носија, ограничена само во петте села под планината Сува гора, е сосема поинаква од горнополошката и долнополошката носија. Долгата бела платнена кошула е украсена со богат и декоративен вез во густа гобленска и ажурна техника. Облеките што се облекуваат врз кошулата, елек од пругасто шарен материјал, саја од бело домашно платно со поткити од свилени конци и срма, салтафере од бела клашна со везени украси, потоа ткаениот појас и плетените волнени чорапи, по начин на украсување се ускладени во едно стилско единство со карактеристичните темни бои и акценти од бели ситни декоративни елементи, извезени, вткаени или вплетени, што на деловите од оваа носија им придава украсен мозаичен ефект. Машката носија, во споредба со оваа разновидност на женската, е поизедначена. Низ целата област на пределот Полог, мажите носат бели клашнени облеки, украсени со црни гајтани, со слични кројни елементи, но со различни народни називи. Чак ширите од Горни Полог се означени како беневреци. Во Долни Полог и селата под Сува гора како чашире. Потоа на горниот дел на телото минтани и антерии од шарен индустриски материјал во Горни Полог и елек од кадифе, богато украсен со срмени везени мотиви во Долни Полог. Низ целиот предел горна облека е џулија од темно кафеана клашна, куса до појас, со куси ракави и голема јака. Целокупната композиција на машката носија е оформена со капа од овча кожа, качула, а на нозете плетени волнени чорапи и опинци со бели волнени врвци, опчаници. Итай шари од девојко дијко, итай шари шарени завјељки, итай вези шарени кошули, итай плети шарени калчиње, итай кити саја киткајлија, зашто ти се деној до сосуа, малу ногу, уште 3 години. Извонредното богатство од разновидни облеки и раскошни народни носии што ви ги прикажавме се само мал дел од богатата ризница на традиционалното народно уметничко творештво што низ вековите ги создал македонскиот народ.